Се мисля да даваме еден поширок вовед за тоа што се случува во Македонија, но ќе оставам повеќе време за нашата гостинка, за нашите гостинки. Имаме две дами денеска, Гилистана Марковска и Маргарита Цаца Николовска, бидејќи едно е јасно и евидентно дека на оваа држава е потребен колективен ресет во буквално смисла на зборот ресет, затоа што едно патување на пример од дома до работа 30 минути можете да видите буквално да го видите сето лице, изопачено лице на оваа држава. Јас не сум растел и не сум замислувал дека ќе живеам во ваква држава. Добро дојдовте во студио 10. Благодарам на поканата. Јас сум растела во држава, барем во моите помлади години, кои што била многу посреден и во кој што постоел не само сообраќаен ред и повисока култура и поинакво гледање на нештата. Не жалам заради таа држава, меѓутоа жалам заради воспоставениот ред и поредок кој што Македонија не може да го одржи во моментот. Културата на однесување во сообраќајот е само една стотина од оно што се случува во државата. Јас ги забележувам на семафори додека стојам. Нели порано тера мајта луѓето кои бркал во уво, кои во носи така натаму. Вие сега ќе видите кој седи на телефон. Сега запримитив една господја беше, додека вози прави селфи во автомобил. Едниот момент. Другиот момент. Ќе запримитите дека имате поприлично фрустрирани луѓе. Трет момент. Застанати буквално, например, на две рампи каде што треба да влезеш на паркинг, автомобилот застанат, не можеш ни да влезеш, ни да излезеш. И никој не реагира. Четврти момент, под застанува каде што не можеш да поминеш. И излегува како ништо да не се случува. И можам да нарадам уште неколку други такви моменти. А при тоа се забележува една... Сега нема да дозволам и не сакам да дозволам да ме зафати апати и да влезам во онаа мантра во која што мислам дека полеко, но сигурно се влегува македонската јавност. Овде кога говора македонската јавност, мислам и на македонци, и на албанци, и на турци, и на роми, и на срби, на се што живее оваа држава, на една апатија и една тотална рамнодушност кон се што се случува. Па добро, каде погрешивме? Во се погрешивме. Ова е само одрас на некултурата. Одрас на тоа дека во Македонија толку се заоструваат работите што некои луѓе мислат дека можат се, и тоа е многу мал процент, на тие што се сликаат, на тие што можат во сообраќајот да прават екзибиции без да бидат казнети за тоа, и на оние кои што мислат дека ете, па тоа може би е и нормално, ние живееме во таква држава. И тие се однесуваат тотално... Не знам како. Видете, не е тоа, не можеме се да оставиме на народот. Живееме прво во едно многу лошо време со немаштија. Фала му на Господ што се уште е нешто топло, барем не ги трошиме резервите кои што државата рече дека ги има за 57 дена, очигледно малку ќе се подпродолжат заради топлото време. Граѓаните си штедат не заради тоа што државата тоа им го рекла. Штедат за тоа што немаат финансиски средства. Штедат заради тоа што несреден слој, ние имаме само една сиромаштија и еден број на може би 10% кои што можат се да си дозволат и се да си купат и секаде да отидат и тој број, за жал, се зголемува во Македонија. Може да станат и 15, остатокот сме многу. И ние го чиниме јадрото на државата. При тоа се вклучувам и себе си. Од друга страна, сообраќајниот метеж настанува затоа што улиците во Македонија се толку. Населението е зголемено за три пати во Скопје во однос на истите сообраќајници кои што биле направени. Неодамна имавме локални избори во кои што ни рекоа дека бројот на згради нема да се проширува. Апсолутно, се што беше во Македонија дадено како сообраќајна дозвола е реализирано. Дали по капиџик добиена дозвола или регуларно? Вие, ја живеам во Кисела вода, ама таму не постои некое празно просторче од некои убави куќи кои што постоја, ниски, големи, какви год да се куќи со дворчиња. Се е тоа направено зграда, се е тоа вие кои ќе поминувате исечен тротоар кој што еднаш се сече за поставување на водоводна инфраструктура, втор пат се сече за поставување на телекомуникацијска. Никој не прашува. Ја верувам дека да седнам и да имам некоја група која што треба нешто да си направи кејф, дека можам да седнам, да копам, без да поставам никакви сообраќајни знаци, дека никој нема да ме праша зошто го правам тоа. Нема да ме прашаат ни граѓаните. Добро иде ово да изтестираме.
Па што видов сега два автобуси стојат, никој два автобуси овака стојат со 4 заглавен со бракеот и никој не праша. Ама како да прашаат? Луѓето се чувствуваат отчаени заради тоа што знаат дека што год да направат или ќе ги шетаат по шалтери и секој се вика па добро доволно ли имам ја од животот или во денот часови и време на кој што треба да се посветам јас како граѓани на решавање на проблемите. Не е нашата полиција само запишување на казни и пајак службата да се обнови и да ви го однесат во животот. Ако тоа важи за сите, нека го носат. И моето возило го носило. Абсолютно. Не е тоа проблем. Проблем е што луѓето ниту имаат кај да паркираат, што ниту имаат нормален превоз. Ние немаме автобуси, возиме се уште во старите автобуси и дел се расипани. Ако порано можевте на апликација да ги средите и да имате на 20 минути превоз, сега тој број на 35, на 40, затоа што ниту има приватни кои што возат, ниту пак државните можат да се придружуваат до правилата на апликацијата на време на поаѓање и пристигнување, од причина што имаме метеж во сообраќајот. И сите не прави нервозни. Не прави само нервозни сообраќајот. Целокупната општа состојба во државата. И стигнуваме до моментот каде што велиме дека државата не функционира, дека системот не функционира, дека ако немаш твој човек не можеш да завршиш работа буквално никаде. Да. Дури за жал или извадите лична карта или документ да некој, па дури и сообраќајна дозвола, па, ми треба време. Дури кога отидов, она за матично, случајно поминував таму и дури видов еден актуелна, не актуелна, поранешна спортистка, да, која што нака си чека во редот и која што носела, мислам дека да, учествувала на големи турнири за Македонија. И предпоставам нешто менување на државјанство и кога видов дека чека и велам е врвен спортист некогаш сега се чека тоа е човек кој што ја Македонија ја воздигна. Да, и прашање дали ќе ја заврши работата и кога говориме дека државата не функционира, системот не функционира и кога ќе кажете на власт одржите тие некако не ја прифаќа таа теза и се убедени во тоа дека ја терат Македонија на вистинскиот пат и вас ви се случуваат еднаш толку што сме демократи, ние избираме на непосредни избори обвинител, шеф на обвинителство за гонење организиран криминал и корупција. И го избравме, јас уште не можам да го запамтам името, мислам дека беше Абази. И затоа се насмеав кога прочитав стручна расправа за предлог нов кривичен законник. Во кој што ќе учествуваат луѓе кои што исто така го правеа предходниот кривичен законник и во кој што ги знаат сите дупки и ги подучуваат адвокатите, односно оно што се нарекува мафија, врзаност на адвокати, на судии и на обвинители кои што се во повисоките кругови, зборувам за повисоките инстанции, како ќе добиете еден предмет, со колку пари и колку брзо тоа ќе го направите. Вопшто не ми е срам тоа да го кажам, затоа што сум паталец на судскиот систем. Не на кривичната сфера за среќа, бидејќи не сум направила и немам намера да направам кривично дело, меѓутоа граѓанска постапка имам која трае цели 10 години. Меѓутоа, за изборот 10 години трае и со тенденција да 9 точно да бидам прецизна. Не е застарено, зашто се уште сум активна со рочишта. Меѓутоа, како тужител да не можете да поделите свој имот. 10 години одите на суд? Јас секои два месеци одам на суд, 2-4, зависи од тоа, може би сега поредко. И што е образложението на време? Па, прво, лошиот закон во кој што се вели дека доколку не е присутна една од странките, не може. Втората странка која е тужена може до бесконечност да одлага, дури да си оди и на одмор и да каже дека е стручно повикана. Судот ќе ви поверува затоа што неговиот адвокат ќе изложе во ваше име. Второ и објективна причина затоа што имаме многу малку судии. Не можам се да го ставам во исто купче. Имаме луѓе кои што одговорно ја вршат својата работа и имаме еден куп луѓе кои што се случајно дојдени, кои што ја пополнуваат бројката и кои што апсолутно ништо не работат. Е, тоа е веќе изборот за кој што пред малку спомнате. Сакам малку за лицемерието на патриотизмот во Македонија. Па видете, лицемерие. Ние сме против Бугарија. И некако излегува дека сите тие кои што ама не е само до политичката партија, зборуваме за лицемерието на целокупното наше политичко миле на сите институции. Затоа што вие правите нов закон за избор на обвинители. Кога ќе го погледнете законот како форма, не зборувам за суштина, суштината е законските норми да бидат запазени.
Ако има подобар начин, но тоа самите обвинители да се бираат меѓу себе, верувам дека не постои. Меѓутоа, вие, откако ќе го изберете обвинителот, кој што апсолутно немам ништо против човекот, ја ни го знам, ни го познавам, како проче може би 80% од таа фела таму. Не сум имала потреба, ја охрабрувам нивната работа, дури му честитам на човекот. Тој си е избран во една формално правна процедура која што ја пропишува законот. Знаете што е смешното? Смешното е следното, што после изборот на господинот Абази, излегува Советот на јавни обвинители и ви вика, па ние може би требаше да размислиме за критериумите во кои што требаше да направиме таков закон во кој што ќе дојдат вистински луѓе во која смисла? Луѓе кои што не мора да се познати за јавноста. Меѓутоа, судската фела, обвинителската фела, воопшто правосудната фела ги препознава како борци против криминал и корупција, бидејќи овде зборуваме за обвинителство за организиран криминал и корупција. Ние сме апострофирани како една од државите кои што имаат највисок степен на корупција, највисок степен на подмитеност за граѓаните, ако не знаат, а знаат сите што е корупција. Што тоа значи? Некој од власта ќе ве убеди, вие таква перцепција имате. Замислете, не сум слушнала полошо објаснување. За да направам ја перцепција, треба да биде општо присутна појава. Значи, јас во мојата глава сметам дека има корупција, а таа не постои. Само ја формално ја гледам или некој формално мисли дека ако отиде на лекар, треба да плати, ако отиде да полага испит, треба да плати, ако отиде на суд, треба да плати. Па тоа нешто треба да биде појава за да се створи општа перцепција кај граѓаните. И замислете, да си го завршим муабетот, Советот на јавни обвинители, највисокото обвинително тело, сега размислува дека критериумите па и не биле добри. Непосредниот избор е добар, меѓутоа не биле критериумите во смисла да има волку години стаж, да има толку пресуди, да биде добро оценет. Доброто оценување, помеѓу другото, зависи од ажурности, од тоа колку предмети сте обработиле. Они сега сега како обвинителска фела, па знаете, избран е човекот, не е проблем што бил на некои слики таму со кого и како знае јавноста, проблем е што може би нашиот закон тоа го возможи, а законот помина под кај нив. Мислам, да не се правиме во оваа држава недоветни, тоа е најсоодветниот збор. Ние направивме специјално јавно обвинителство, кое што имаше и средства за работа, и пари. Меѓутоа, да не заборавиме дека имаше добар кадар, таму не беше само Катица Јанева. Таму има кадар кој што помеѓу другото го избра и странците, кој што ги помина сите норми. Одеднаш тие луѓе не чинат, одеднаш. И кога ќе се охрабри, под знак на наводници, бидејќи тоа му е работа, некој од обвинителството за организиран криминал да поднесе пријава, пазете, само пријава, не зборуваме за друго, и да почне акција против носители на власта во овој момент, тогаш се огласува јавниот обвинител кој вели имате грешка во постапката, кој врши не зборувам за луѓе, ја зборувам за постапки, кој врши суспензија на лицата, сите кои што учествувале. Дали сте слушнали вие до сега да имаме суспендирано право на некој јавен обвинител заради тоа што влегол во некоја приватна фирма и не бил соодветно условно речено законски подготвен или направил некоја грешка во законската процедура? Лично јас не. Тоа значи дека тој што се охрабрил во овој момент да гони висок криминал треба да биде казнет. Како беше казнет? Слушнавме. Не само господјата Вилма Русковска, беше казната таа и целиот нејзин тим, и тука комплетно веќе ѓаволот ја однесе шегата, затоа што ние во државата и кај судиите, и кај обвинителите, и кај професорскиот кадар, и кај докторите, ние немаме доволно учен народ за да можеме тоа што го имаме да не го искористиме во буквална капацитативна смисла комплетно. Јас не зборувам за поединци, не ме интересираат. Кој треба да биде, нека биде. Меѓутоа, нека ја врши својата работа така како што треба. Во моментот кога јавното обвинителство си ги превзема во своја раце, по случајот на корупција на власта, лесно е вие да се расправате со опозиција. Сите ќе ви аплаудираат. Проблем е да влезете тогаш кога сте на власт, да гоните актуелни функционери на власта. Оти тие тогаш го прават криминалот, не го прават криминалот кога се опозиција. Има и опозицијата, ама тогаш ги фаќаат и тогаш ги носат у притвор, во затвор, па некои си ги носат во струга, па си уживаат луѓето и така се проширува муабетот. Што значи дека ние
не сакме, јас не зборувам ова за ново избраниот обвинител. Пак реков му честитам, тоа што е најден на слики со Дуј се зборува дека па не може, мислам, ние сме малку во Македонија, ама баш со највисоките луѓе да бидете сликани и тоа да биде случајност, тоа е пак да ве прават недоветни. Не е битно, битно е дека Дуј имаше два сериозни кандидата и двајцата добија по 66 и 64 гласови. Кај се оние што ги гласале? Зашто никој не помислува? Гласањето беше тајно. Тоа значи дека нашето јавно обвинителство е комплетно под капа на власта. Тука нема поделба извршна, судска, законодавно. Тука извршната власт прави ножички. Па, например, 163 гласа или 2, така обвинители? Так, 166 или 168, не знам. Некој веројатно не излегле на власти. Сега, кога ја гледав бројкава, затоа јас говорам... 130 гласа или 140. Да, меѓу другото имате од Штип, од тие делови тамо каде што... Па на луѓето им било речено како да гласаат. И тие не се охрабриле, а ние очекуваме од нив да водат сериозна борба, пазите, за организиран криминал зборуваме, за корупција. Самите обвинители не се охрабриле да гласаат со своја волја. Ако го сака човекот, ако мисла дека е познат, ги задоволува критериумите, секоја чест. Времето ќе покаже. Ја не сакам на некого да му делам нити лекции, нити да осудувам некого. Меѓутоа, целата игра е толку прозирна, што не можеме да го осудиме човекот. Човекот беше симптоматично што не се појави кога требаше да се представат луѓето. Не се една дебата и кога излезе. Апсолутно знаел дека ќе биде избран. Па да ви кажам, му се може, баш така да се вика, му се може. Може. Ми се не може. И ја би играл така. Да, ми се може, зашто да одам да се прикажувам. Треба да ги запрашите сите оние кои што гласале за него, што им било ветено, дека ќе им се даде или дека ќе им биде ускратено. Ама ќе видиме сега. Ама на тие што гласале, немојте, тоа се 160 луѓе, условно 150 луѓе. Тоа е целото обвинителство во Македонија. Што мислите, Скопје е пола Македонија? Тоа е обвинителство за организиран криминал во кој што пола од граѓаните живеат во Скопје. Имате и повнатрешност, а меѓутоа тие се толку родствено поврзани, што е и логично, 10, 20, 30, 40... Добро, и што може обвинител да вети, например, за да гласа за него? Па не море да вети, неговите дела треба да ветат. Тој не може да вети, тоа не е политичка кампања. За да гласа некој еве, например, јас сум од Штипи, за да гласам за Абази, што треба да ми вети? Треба да имате толку обвиненија покренати против. Тие обвиненија ви се потврдени, тие добиле судски казни, не ви се вратени во подстапки и на крај на криштата, Мишко, тоа е многу лесно мерлива работа. Јас бев во почетокот на својата кариера санитарен инспектор, замислете. Санитарен инспектор меѓу првите со медицински факултет кој што се решил да работи во таа служба. После си се определив да си работам во струката за која што сум, иако струка си санитарните инспектори. Ако вие како санитарен инспектор сте безпоговорни во вашата работа, ако се решите во еден мал град како што е Куманово да го затворите, најголемиот трговски центар, еден беше само, за прехрана зборувам. Ако се решите да затворите комплетно градинки, за да си ги исчистат градинките, правите бриси, брисот ви е аналоген на тоа дека таму не е чисто, дека децата може да се затроја, дека мензите. Па јас ги добив изборите без никаква кампања. Заради тоа што јас представував условно решено страшило. Кога ќе го тргнете вие супермаркетот затворен, сите мали фирми има да се исчистат, да работат по закон, ама тоа не можам да ви кажам како. Тоа значи дека, како викаат, од рибата смрди од главата. Исто така и решението на тоа да не смрди доаѓа од главата. Уште малку ќе се задржам на овој дел пред додиме на они политичкиот. Кога зборуваме за обвинителство, односно шеф на обвинителството, за гонење организиран криминал и корупција, и во неговата изјава вели, бидејќи родом од Зајас, дали се познавате со Али Ахмети? Па не, не се познаваме лично, ама сме со селани. Добро. Потоа имате изјава Талат Џафирев или добро, Македонија е мала држава, се не можете да импотирате на човека се нормално дека и на кафе да оделе и чај да пие. Која е потребата да знаеш, правдајки се, влегуваш во уште поголема каша. Но мене друго ме мачи што вие го споменавте. Дали ова политички дел? Да, апсолутно. Треба да гледаме сега како ќе оди поделбата. Сега ќе одиме по стапката и поделбата на тоа кој ќе биде председател на повисоките судови и како ќе оди по стапката на тему. Значи врховен, апелационен, така? Да, така е. Граѓански суд. Добро. Да, да. И еве Јовевски од обвинителство во кандидат за уставен судија од државен јавен обвинител.
Па ќе видиме. Времето секогаш се покажува што и како е договорено. Меѓутоа, знаете, баш е несоодветно на луѓето да им кажувате приказни во кои што очекувате дека ќе веруваат. Може би дел ќе веруваат, меѓутоа поголемиот дел еќе не. Не веруваат, баш како што многумина тоа е подценување на интелигенцијата на сопствениот народ. И мислам дека ќе на следниви избори, особено СДСМ и ВМРО, да помане дека ќе доживеат едно такво изненадување на кое што, бидејќи јас ја чувствувам апатијата, рамнодушноста, нервозата кај луѓето. Не говорам конкретно за овие избори за обвинителството. Но, еве, да видиме како ќе оди поделбата сега. Бидејќи што видите вие, не можете да не правите. Ке видиме сега кој ќе биде на апелационен, кој ќе биде на врховен суд. Ке се покаже времето како е направена поделбата и дали тие власти, како што протежира нашиот устав, кој помеѓу другото и треба да го смениме, ке каже дека постои поделеност на власта во Македонија, на судска, извршна и на парламентарна. Ние слушавме и во политичките бомби, слушавме разговори и на Мијалков и на Мусаджев, или како се делат, кој ќе биде основен суд, кој ќе биде. Па ништо да. Тоа не си ме сменето. Така што ова предпоставам ништо не е сменето. Ништо не е сменето. Со тоа што само едно да ви кажам. Зборувавме за полицијата, за сообраќајните казни, ние очигледно само тука ја гледаме. Ние имаме агенција за државна безбедност, односно АНБ за национална безбедност, поранешно ДВК. Во моментот имаме бомби. Бомби во која смисла дојава за лажни бомби. Тоа го пореметува образовниот процес. Не само што го пораметува, тоа внесува таков немир кај граѓаните. Тоа внесува таква една, тоа е психолошка војна. Вие внесувате во едно невино младо створење, тоа е децата од 16 до 18 години. Тоа се еднината на Македонија. Чувство дека оваа држава не постои. Чувство дека секаде може да им биде подметната бомба. Не зборуваме за тоа што децата ќе кажат ние губиме часови, па сеа дали и како ќе се надокнадат? Ќе се надокнадат, они цела 2 години учеа онлайн и останаа условно речено некои неписмени, ги оптеретивме наставниците да пишуваат само, да ги полнат електронските дневници со оценки, формални администрации. Јас овде зборувам за чувството на сигурност на граѓаните, на децата и за чувството за тоа дали ние имаме институции. Не може после толку дојави на лажни бомби да не знаеме од кај потекнува изворот. Ако е тој извор нерешлив, нерешлива загадка, повторно ќе се наврадам. Па ние имаме агенции за разузнавање, тие имаат соработка и со други агенции. Не е тоа само Македонија. Може би тоа се случува и во целото подрачје, како што се случува и во Србија, околна и другите држави. Дајте да видиме кој и од каде потекнува изборот. Тука бараме акција. Не можеме ние да кажеме плаќаме толку и толку многу луѓе, агенцијата за национална безбедност да се бави со работи веројатно и во делот на прислушкување што мисли опозицијата или некои други граѓани вака што се појаки на вилици или ако сакате и дури берзански податоци или што мисли, ние се занимаваме со самите нас место да си ја штитиме државата, таа не е државата. А вака кога говорите со обични луѓе, па не се обични, што е обични граѓани. Луѓе, со граѓани. Тоа сум јас и вие. Да, па ако сакате, значи од најнисок до највисок ранг, мислам образовно. И некако сите велат, а се почисти си спекулациите дека дуј владее со државата, затоа што дуј е таа која што вели на СДС, ако сакате, предпоставам така оди тоа брутално договарање. Не оди толку брутално. Дуи знае политика. Во изјавите, ако го слушате... Не говорам за јавност, говорам за затворени врати. А, генерално, па веројатно е така. Сега и ВМР и СДС зависат од Дуи, така? Да. Сега ден ми вели, па нека застане Али Ахмети, нека биде премиер. Па нека биде, ама зашто да не биде? И така е, ама зашто да не биде? Ја не гледам на тоа како на лошо. Не гледам ни јас. Ако го реши проблемот во Македонија со корупција, со организиран криминал, ама адресата на тоа од каде потекнува и кој е одговорен, ќе биде Дуи. Сега Дуи не е одговорен, е учесник во власта. И во едната, ама, и во другата видите, власта. 20 години нема ништо за човек на Дуи. Така што тоа е веројатно најчистата партија во Македонија. И логично, бидејќи криминалците се во ВМРО и во СДС, логично е Дуи да дојде на власт. Ма нека дојдат, јас немам ништо против. Се, ја немам дали луѓето да не ме сватат дека сум циничен или иронизирам. Не, многу добро ве сваќаат. Имаше едно прашање кое што го постави колешката Сонја Делевска до новиот обвинител, шеф на обвинител. Вели, бидејќи пред да станете еве сега ви избра за шеф на обвинителство, правевте анализи. Да. Цело време анализиравте за состојби што како во правосудството. Еве прашувам дали направите анализа како е можно 20 години ниту еден функционер на ДУИ да нема покренато или да нема направено некакво дело.
Тој вели тоа, не сум го анализирал. Партискиот суд е таму многу појак од другиот суд. Партискиот суд зборуваме за една огромна добра поставеност организациона во која што партискиот суд решава дали како на кој начин луѓето кои што се огрешиле ќе бидат симнати, ќе бидат преместени во хоризонтала и сепак да ви кажам искрено дуи знае да влада. Да, и бидејќи на пример луѓето велат системот не ми ја врши работава. Да. И кога ќе отидеш да фатиш врски, за неја јавно зборуваме дека сите факеат врски. Да. За било која работа. Да, за вадење на лична велат, карта. И тие велат, кога ќе ми заврши работа човек од дуј од колку од 10 или од ВМР. Пазите, зашто зборуваме право? Зборуваме за лична карта. Зборуваме за нефункционалност на системот и бидејќи луѓето ги натераат во таа матрица да влезат, што е на некој начин коруптивна. Да. Самите ние влегуваме во тие коруптивни мантри, затоа што ти треба да правиш мамографија обично, нема термин, треба да фаќаш врски за да те стават. Врските се пример. Во смисла да ви најде некој термин. Ако видите кој работи во мој термин, ќе ви биде јас. Е, па за тоа било. А термин, мој термин нема и нема доктори и се пензионираат доктори во ваква лоша ситуација. Кај само што сите се борат против поединците. Во секоја држава докторот е доктор. Кај год да отидете, вие вашата работа ќе биде ценета и платена. Вие ги охрабрувате луѓето и ги казнувате докторите зошто се доктори, а не заради тоа што не воспоставувате функционален систем во кој ке може тоа здравство да функционира. Ние пропаѓаме. Меѓутоа, каде е тука виновна, во што е виновна власта актуелна? На ДУИ, меѓутоа и на Социјалдемократскиот сојуз. Видете, бараме промена на Устав. Промена на Устав. Тоа де факто се слушува. Да, убаво што дека на таа тема. Промена на Устав. Знаеме дека тоа е, реков и јас и други, апсолутно ми смета начинот на кој што тоа е поставено како барање. Тоа не е принципиелно. Тоа е наметнато барање, тоа не е барање кој што го бара од нас Европа, копенхашките критериуми велат едно, и друго, историјата, именување на Уставот не спаѓа во доменот на добрососедски односи. Чисто, јасно, кристално. Меѓутоа, кој све не е во нашиот устав, дали имаме институција, тело, нека биде тоа и Советот за безбедност. Што значи ако ги внесеме бугарите како категорија кои што постоја, 3000 се изјасниле, што значи ако не ги внесеме, за да можеме да надонесеме исправен суд како јавност? Што значи отварањето на бугарските клубови овде во толкава големина и отварање на еден јаден наш клуб, еден само во Бугарија? Веројатно може да се отворат. За Вапцаров? Зборувам за да. За тој клуб. И за тоа ќе се осврна. Меѓутоа, пазете што се случува. Не, дека има еден или во Софија, колку што знам. Во услови, тој беше отворен од државата. Тоа е Международен културен центар. Друг центар кој ќе отвори државата, а друго е кога самите граѓани ќе се организираат. Тоа се две различни работи. Вие отварате устав кој што е, еве, условно речено под принуда. Ако на еден европски граѓанин му кажете, Македонија го смени името, зборувам за граѓанин кој што треба да ги гласа европарламентарците. Го Македонија стави услов 49, за кој што еве јас гласав за тоа, и сега искрено речено се кајам. Македонија, член 49 од уставот во кој што вели, Македонија нема да се грижи, формално правно парафразирам, за своето национално малцинство, односно се откажува од своето национално малцинство, алудирајќи на тоа дека територијални претензии кон соседите. Менува знаме, менува устав, менува едно чудо работи и на крајот вели условие да ги ставите бугарите. Е па, добро да, ајте, ќе ги ставиме. Ништо, не, Македонија нема да добие ништо во позитива и негатива. Тие граѓани имаат апсолутна кори, имаат и сега и после ќе имаат исти права. Кај се тука големите поклоници на европската идеја, од Социјалдемократскиот сојуз, особено од ДУИ и од сите целокупниот албански блок, кој ќе каже, ние го менуваме устамот само во овој дел. Каде се тука, ве молам, што викаат смешните 20%, па да не заборават дека за тие смешни 20% имаше војна во Македонија. Беше потпишан преспанскиот договор. Зошто во услови... Не. Зошто во услови кога вие имате една силна потреба од ете? Велиме, ке влеземе во Европска унија, правиме скрининг, го подгревате расположението и за Европската унија меѓу населението, на мала врата. Пазете, на мала врата се јавуваат ситно партиски интереси. Тоа што е можда големо партиски интереси за ДУИ, за целокупниот албански блок. Меѓутоа, не може, може. Тука е тука власта, односно Социјалдемократскиот сојуз да каже, извинете. Уставот се менува само за ова. Правиме широка кампања заради тоа што тоа го бараат условите од нас. За тоа и за ништо друго. И вие дозволувате
како што ќе дозволат веројатно, да се смени уставот без никаква расправа во делот на тие 20%, па дали е за територијална единица, па некој ќе бара да се внесе едно и друго и трето, и после ќе се јавите во улога на Совет на јавни обвинители. Па ние не расправавме многу за тоа, го донесовме во тесно со времето, ви се молам. Да. Менуваме устав, најголем законник во државата. Нешто за кое што е беспредметно да се менува за дневно политички потреби, дури и ова, за внесување на бугарите, меѓутоа еве ја охрабрувате со некоја цел, некогаш и во некоја година ќе влеземе во Европската унија. Се надевам дека ќе биде брзо, ама тоа е само надеж која што е веројатно неохрабрена со аргументи. И што ако влеземе во Европската унија? Ја немам намера да ширам евроскептицизам. Не, ја не сум скептична, меѓутоа сум... големи се уште сум поклоник што, на европската влеземе... идеја, бидејќи ние сме не, географски. Јас, на ова идеја не сум поклоник. Меѓутоа, да, за ова на Бугарија, идеја на овој начин не. На овие европски дејци не сум. Апсолутно не, меѓутоа вие не можете да очекувате од европљаните дека ќе ве почитуваат ако вие на се кажете да ќе биде така. Извинете. Прво, си го запоставувате референдумот како најголемо демократско тело во кој што може да си го организира власта и да каже народот. Они кои ќе кажете референдум, јас зборувам за општи демократски правила, демократијата се учи, меѓутоа не се учи со тоа што вие само ќе климате со глава. Вие треба да ги прашате. Не може народот да биде неписмен и да не знае што прави за сметка на своите водачи. Кој ги избрал нив? Ги избрал за да им ги протежираат интересите. Кој интереси? Ако народот вика не сакам, не можете вие да кажете, вие не знаете што треба да сакате. Извинете. Точно знае народот што сака. Меѓутоа, вие вака или онака го манипулирате изборното тело да ви ги, охрабрува идеите кои што не се идеи кои што се за денес и утре. Ние зборуваме за промена, за работи кои што се менли, кои што се менуваат, меѓутоа кои што ќе влијат на сите наши идни генерации, на нашите деца, на нашите внуци, каква држава ќе им оставиме во наследство. Држава која што го менува уставот за нај 20 дена. А ќе оставиме ли држава? Државата ќе остане, видите, да ви кажам. Не, во не, каков... не говорам за територијата. Јас. Територијата. Па, јас зборувам прво, знаете, војни зборувам. Се водат исклучиво за територија. За државата зборувам. Очигледно, некому, не знам кому, му одговара ова Македонија да биде подрачје во кое што ќе прави експерименти, во кое што, кога, ќе биде подрачје на еден замрзнат конфликт, да не кажам како. Ама ние го прифаќаме тоа, така? Ама ние го прифаќаме, јас токму за тоа се бунам. За пари. Тоа е најголемата трагедија. Да. Апсолутно за пари. Заради тоа што вие можете да бидете такво подрачје, ние не сме некоја, не сме зрно песок во пустината, не сме некоја геостратегиска силна држава, па сега ќе се бусаме у гради. Ние треба да водиме паметна политика во којшто ќе ги охрабруваме сите да не помагаат. Ја не можам да сватам опозицијата во Македонија да не биде само за власта збориме, да одбиеме ја 100 милиони евра од заради подобрување на енергетската криза, да одбиам 60 милиони евра за справување со сметот, да одбиам 136 милиони за пречистителна станица. Зошто? Заради тоа што јас не сум власт, ве молам. Па тоа не е дали сте вие власт или не, тоа е за нас граѓаните. Дајте само да разговараме, да ги подобриме условите. Ја не подржувам блокади во кои што вие викате, некој ќе остане без работа. Не е точно, дајте да ги заштитиме, рек Битола, ако останат без работа. Меѓутоа, не можам да одбијам 100 милиони за енергетската криза и сега да се тресеме дали ќе добиеме ние нафта, дали ќе добиеме природен газ и дали оваа зима ќе ја преживееме, условно рече. Ние возрастните ќе преживееме, ние имаме дечиња. Дали тие ќе преживеат? Тоа е лошото. Светот почнува од мене. Ние немаме заедничка идеја околу која сите се поврзани. Лидерската средба беше формалност. Сега сакав на тоа додам. Како е цените лидерската средба? Формалност. Апсолутно. Секој со своја. Диалог на глуви. Зашто се свика сега лидерска средба? Па затоа што тоа е модерно, затоа што треба народот да свати дека ние одиме на заедничко. Но внимавајте. Во принцип и во понеделникот. Не сум склон на теории на заговор, иако ги следам. Но ова некако ми се поклопи. Имате лидерска средба во понеделник? Имате шеф, избор на, за шеф на обвинителство за гонење организиран криминал и корупција и ви се појава новата американска амбасадорка, која што ги предава акредитивните писма. Случајно или не? Е, случајно. Меѓутоа, вака да ви кажем, ние не сме население, прво подпишавме договор за стратегиско пријателство со американците. И тој договор треба да се држиме. Никогаш американците на цела држава Македонија нема да им веруваат повеќе отколку на ДУИ, одношно на албанците. Агелер, новата амбасадора, Канчел Агелер,
Во кога се објаснуваше и пред конгресот, кога ја представуваше програмата, фокусот беше ставен дека ќе се држи против борбата против корупција. Апсолутно. И сега доаѓа и овие свикуваат лидерска средба нешто као Ковачевски евроинтеграцијски пат, ВМРО да па некоја предвремени избори да имаме, ама моли Бога да ги немаме, пошто кој сака предвремени избори во услови на... Кога ја радикализира државата, зима, да? Кога други радикални партии би освоиле доста места. И потоа имате ситуација каква што имате и сега што глумат? Бидејќи вие рековте глума, театар, представа. Тоа е добра забава за народ кој што не разбира, меѓутоа веќе не е дека не разбира народот, не. Од друга страна да ви кажам, сега па имаме и друга ситуација апропо ова што рековте. Што мислите дека еден обвинител од организиран од обвинителството за борба против организиран криминал ке се охрабри да даде изјава од типот јас ги повикувам Лаура Ковеши и сите институции од јавното обвинителство во Европската Унија, вклучително значи и други, кои што се имаат своји амбасади овде, да се вклучат во делот кај што треба на вистина да го следиме слепото слово или буква на законот. Мислите дека таа изјава беше случајна? Дека предходно суспензијата е направена заради тоа што се дала таква изјава? Да не бидеме наивни. Некој за да биде охрабрен, прво заради тоа што се работи за искусни луѓе, за да даде таква изјава, значи дека требало да биде охрабрен, барем во иницијативите што ги превзема за борба против организиран криминал, во овој случај против власта, за да може да покрене таква иницијатива за кој што ќе бидат суспендирани не една, 4 обвинителки, 3, заради тоа што не ја почитувале процедурата која патиме судска работа, не е работа на обвинителите. Значи, се почна од таму. Јас, гледајќи го начинот на кој што се облече Американската амбасада, па ако сакате и не можам да ценам луѓе, нели, по изгледот. Мислам дека во овој период, навистина, клучен, ама најклучен проблем за да Македонија заличи на држава, е борбата против организираниот криминал и корупција. Тогаш, кога тоа ќе функционира, и другите установи и институции ќе си дадат значење, ќе се охрабрат и ќе си работат својата работа. Ама луѓето ги прават установите. Не ги прават само. Дали Абази е вистинскиот човек? Не знаеме, не можам да критикувам човек чие што ниту го познавам, ниту му ја знам работата. Неговата биографија е многу сиромашна за да може да биде ветувачка. Меѓутоа, времето ќе покаже. Времето ќе покаже. А дека имаме посилни борци во тој сектор, дека имаме вистински луѓе кои што не се охрабрени ниту да може би не ни да се пријават, имаме. Добро. Некој ќе каже и може би е во ред дека ајде му дадеме шанса на Абази. Он е нешто, знаете, премногу оддавање шанси и некако изгорени сега и знаете како ама не можеме старото... патриори да го осудиме човекот кој што доби во тајна постапка, кој што ги задоволува формално сиромашните правила за избор, сиромашните за кои што после свадба тапани се сети Советот на јавни обвинители, кој патен беше предлагач на законот. Да. Па гледаме и сите се јавуваат после... Како после веќе, свадба, после тапани, свадба тапани, сите се јавуваат еден купа реакцији. Зашо се јавуваат? Добро, но... шо очекува? Шо очекува? Дека некој таква шанса ќе ја пропушти, ако има можност за договор. Нема да ја пропушти. Нема да ја пропушти. Вие, ако ми давате шанса јас да гласам самостојно, а после јас си го ускратувам своето гласо, своето право за самостојно гласање, затоа што вас ве слушам, тогаш јас не сум господар на себе си. Вие сте мој господар. Друг ми беше муаветот. Да, да му дадеме шанса. И сега, дали ние, од што предходно сме изгорени, како велат постарите, еднаш кога ќе се изгориш, потоа дуваш и на кисело млеко. Така. Имавме многу надежи во специјалното јавно обвинителство. И после оно што се случи со Катица Јанева, све пукна како меор, како меор, од сапуница. Од сапуница, да. И сега имам, и сега знаете, што и да се случи, луѓето еве вака реагираат. Некои реагираат националистички, некои реагираат правнички, некои реагираат буквално тоа дека едноставно, знаете, оно зборовите, не, од ова не бива држава. И пазете, националистички не сакам да реагирам, затоа што тоа би било лошо. И пазете, ви се случува. Так. На 6 ноември Орце Камчев заврши со заслужувањето на казната. Во ред. Okay. И како ќе создаваш, ние сега слушавме во политички бомби, гледавме што се случуваше во целиот тој случај. Империја, ја во една прилика ви реков дека Боки 13 ка испадна најголемиот криминалец од кој што се почна и завршува, уште е во затвор, нели?
Да. А криминалци од тој ако масштаб... Ако не е во болница, пошто беше претепан нешто што читам. Болен, да, меѓутоа, тоа не беше иронија, тоа беше вистина. Затоа што се друго што беше. Видете, јас не се затворот не е установа во кој што вие од криминалецот ќе направите подобра личност. Не сакам крв да гледам. Јас сакам систем кој што ќе каже дека во оваа држава недозволеното се казнува. Казната затвор не е пријатна казна. Вие можете да имате милиони, милиарди. Вие сте затвореник, вие сте осуденик. Дали е за корупција, дали е за археолошки локалитети се прикажувате патриот, па копате монети со ликот на Александар Македонски, па ги препродавате и после пеете патриотски песни. Срамота. Поедеме што ви кацрвите, туѓа срамота. Ние правиме од нив вредносен систем, дека во оваа држава сте криминалец за ситни работи, а за крупните сте успешен човек. Тоа е проблемот. И проблемот е што... Веројатно во борба да се обезбедат повеќе пари, што оној што има пари може да си ја купи слободата. Mm-hmm. Тоа е пораката која ја праќаме кај граѓаните. И тоа е чувство на десперадост, на очај. Јас сум си сиромашен, ако украдам, ќе си лежам затвор. Или може би пак имаме да неспособни обвинители кои што не успеале да докажат. Немаме, не успеем, имаме многу договори под маса, па, зад маса, логикава. По маса, не. Ја не би ги подценувала сите предмети кои што ги отвори специјалното јавно обвинителство. Знаете, специјалното јавно обвинителство не беше само Катица Јанева. Тоа беше подпомогнато со средства, не зборувам за платите. Никогаш не сум убркала на никого џепа кој е способен и пет пати повеќе од тоа што планирал да го платат, нека го плати државата. Зборувам за луѓе кои што ги имаа сите можности и ги обезбедија дел од нив и почнаа процеси. Меѓутоа, тука за Тајва ние не направивме со специјалното јавно обвинителство, не направивме и суд. Заради тоа тука ви паѓаат. Кога ќе ви се јави човек кој што во живот сте знаеле дека јавен обвинител, никогаш во живот не сте слушнале за него, освен во делот кога треба да суспендира друг обвинител. Добро да ви имаше специјално обвинителство. Како е... заврши специјалното обвинителство? Ама улогата на специјално обвинителство беше направено затоа што обвинителството за организиран криминал не си ја работеше својата работа. За тоа беше направено тоа обвинителство. Сега се охрабрува да ја работи својата работа и вие имате три суспензии. Значи што? Целото обвинителство не сака да гони организиран криминал. Се се следува на тоа дали ќе ви ја земат колата од паркинг, дали ќе платите пајак служба, дали ќе подмитите некој со некое звучно презиме за да може да ви заврши работа, да извадите лична карта и кај нас системот функционира. Нито имаме систем, нито имаме вредносен некој код во кој што вие си ја сакате државата. Пазете, на се што се направи во Македонија, па малку чувство дека оваа држава е таја, дека друга немаме и секаде ќе бидеме странци, ја не можам да сватам. Не можам да зборувам во целине, има и такви луѓе. Меѓутоа, негативната селекција си го прави своето. Пуштете човек кој што е послушен. Немојте да пуштате на функција човек кој што ќе си работи работата и кој што е способен. Е, тоа е нашата девизија. Секаде, хоризонтална, вертикална нивелација, како сакате. Затоа е државата вака. А како би изгледа ова, ќе одиме, движиме кон предвремени парламентарни избори, апропо лидерска средба и си останато? Повеќе, ви кажам, пак ќе завршиме со предвремени избори, веројатно нешто порано. Затоа што некој вели, ќе сменат уставот, ќе ги внесат бугарите и ќе ги пуштат на избори. Пошто ќе нас вела така ќе ги пуштат, да ми се кажуваат американците. Повеќе или помалку веројатно така ќе се заврши. Меѓутоа прашањето е дали тие избори ќе бидат легални, меѓутоа дали ќе бидат легитимни. И за тој проблем сум зборувала, заради тоа што легитимно значи да имате граѓани кои што излегуваат при добра волја и свест за да некого го наградат, не за да го казнат, а од друга страна, дали тие граѓани ќе имаат можност за избор во смисла да кажат: „Е, сега ќе ги бираме спротивните да дојдат на власт, кои помеѓу другото ќе го прават истото што го прават и овие“. Дали граѓаните ќе гласаат од желба за избор или од желба за казнување? Прво тоа. Второ, дали ќе имаме масовни избори? Јас кај нас единствен масовен избор е изборот на председател на држава. Затоа што таму имате цензус во кој што мора за да биде избран председател на држава, кој патем речено нема никакви ингеренции, освен неколку ситни, врховен командант и да избере некој од во делот на судиите. А пазете, тој има најголем легитимитет затоа што за него во вториот круг мора да бидат излезени 50 плюс 1. Кај нас имате избори во кои што ќе се надпреваруваат само партиските елити. Заради тоа што ако вие знаете дека ќе добиете некаква функција, вие ќе трчате за изборите не знам како. Исто тоа ќе го прави и другата страна. Зборувам за големата плеада на па и млади луѓе, ако сакате, кои што ќе кажем, зашто да одам да гласам на избори? Тука вклучувам голем број на своји пријатели, кои што
апсолутно не се неписмени, луѓе кои што постигнале во својот живот, кои што се успешни во многу сфери, и во судство, и во медицина, и во делот на било која стручна бранша, кои што вика, извини, ама јас немам никаков интерес да учествувам во една рашемонијада во која што луѓето си се избираат меѓу себе. Тогаш трошењето на избори, пари за избори е смешна работа. Нема да ви излезат луѓето. Тоа е нелегитимност. Вие ќе имате еден круг во кој што може би ќе излезат повеќе, вториот круг ќе се излезат партиските елити и ќе се колат меѓу себе. Ако се за партиските елити, нека си договорат во уставот, еве, е веќе како, знаете, кои се песимисти кажале попаметни луѓе од мене, нека се договори 4 години ќе владееш ти, 4 години, јас не трошиме пари за е, по 8. 4 е малку за да направат. Не, 8 е премногу. 8 е премногу. 8 е премногу. Па сега, вие тргнувате од мантрата дека кој како дојде краде. Сега, инако, ако тргнувате од мантрата дека имате програма која што треба да реализирате за 4 години, па сега, ако тргнам од мантрата дека за 8 години имавме и 8-11 години, па видовме во кој дереджа доведовме државата, првите не, добро, секој, за нормални кој што услови, не, да. Секој кој што ќе дојде на власт, барем првите 6 месеци или година, сака да покаже дел од својот капацитативен комплекс што го поседува, за да направи нешто по кој што ќе се памети, за да себе си се прикаже. После тоа веќе рутината го одвлекува и го одвлекуваат регулираните ситуации во кои што ќе му кажат... Или може би со закони така менуваат устав, со закон некој утврдат 8 години, една партија 8 години, друга партија 8 години, кој како не, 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 8, 4. 4. Не се шегувам, 8 се е премногу за оваа држава, не знам што уште има да се украда, не знам. Па изгледа, има уште многу. И јас се чудам од каде волку пари се крадат, мене неверојатно многу. Не, па, сега, спомнавте случај. Па, видете го, 5,3 милиарди ви е буџетот. Буџетот, ама колкав дефицит имаме во буџетот? Милиарда и 200-800 милиони долг, тој долг од каде ќе се обезбеди? Од кредити. Од кредити? Да. Кој ќе ги плаќа кредити? Ние кој ги плаќа. Ако не се кредити, од каде ќе се обезбеди? Испаѓа дека казните... Или договорите со луѓето кои што ги украдоа илегално парите, сега ќе ги враќаат во уставот за да си ја купат слободата. 5 милиони и 10 милиони евра да извадите вие, а никој да не ве праша од кај ви се тие пари и дали можете да ги заработите, со каква год работа сакате се бавеле. Било каде во светот. 5 милиони, 10 милиони. Ние не зборуваме за илјадници евра, зборуваме за милиони. Се смеевме за еден од Норвешка, научник во здравствената сфера, кај што беше речено дека учествувал во анализите за вакцините Pfizer и на неговата сметка биле префрлени 130.000 евра. Замислете, 130.000 евра, човекот низ цела Европа го слушна кое со име и презиме. Сепак научник човекот, и кај нас се квази научници, тие ќе прочитаат на Google и себе си ќе се прикажат за научници. Овде се луѓе кои што навистина работеле, меѓутоа Pfizer му ја помогнал научната дејност за да каже дека се добри вакцините. Арно, ама имате овде и друг мащаб. Колку пари се потрошени во милиони евра за набавка на вакцини кои не се употребени на европските граѓани и во кај што учествуваат високи функционери на Европската комисија, односно комесари, председател, ако сакате и така, едното по непосредно семејство. Јас не сакам да зборувам за недокажан криминал. Меѓутоа... Не сакам ни јас да зборувам, меѓутоа тоа што не даде и ова надуена енергетска криза. Ама да потрошите Струја за имате... милиони евра да потрошите за набавка на вакцини кои не се искористени. Де факто, требало да се вакцинираат малтене деца од нула, не од 18 години, од нула. Вие знаете колкава е европската популација. И сега доаѓате тука, моментално држите говор во кој што велете, па некакви поместувања имате во правосудството. Пазите, за 3 месеци 8% во Македонија се поместија на веројатно повисоко ниво на доверба и ќе добиете 80 милиони евра и тоа вклучувајќи се од јануари од помош од Европската Унија. Ама тие се за енергетската криза? За енергетската криза? Ако? Да. Фала им на 80, колку доби Србија? Мислам дека беше 5 милиарди беше целиот пакет. Да, 5 милиарди е пакетот, 500 милиони доби Србија. Дали воведе санкции против Русија? Дали е членка на Европската Унија? Не. Значи, 80 ние се продаваме, ама и за ситни пари се продаваме. Не знаеме ни да се продадеме. Не знаеме ни да се продадеме. Не знам што уште да кажам, само сакам да го искажам својот длабок
Не очај. Ли... Својата разочараност од тоа дека една Македонија која што има неполни 2 милиони заради тоа што неполни 2 милиона, замислете тоа е еден град во Европа. Не знаеме или не сакаме да ја менаџираме за да можеме да живееме барем онака како што нашите природни ресурси не дозволуваат, ниту да бидеме најбогати, меѓутоа не и да бидеме на дното. Секогаш кога мислиме дека сме го допреле дното, има поголемо дно од дното. Да, па кој ќе видите какви кои се политички елити во наводници се кажуваат и ќе ви стане јасно. Не знам дали ја гледавте приказната на министерката за дигитализација во Словенија Емилија Стојменова. Да, ја гледав, прекрасна личност која што овде требало да за да се врати побарале, замислите цели 800 евра. 800 евра за неа се смешни колку прима она сега таму. Меѓутоа живее во среден систем, живее како почитувана министерка, како почитуван граѓанин на Словенија, а има македонски корени. Знаете колку деца и колку млади луѓе има такви во светот. Не, тоа сака така да завршам мојата. Ама тоа е принципот на негативната селекција. Тргнете го доброто, нека оди или надвор, или овде, супримирајте го до даска. Тоа образложение е било дека не си македонка затоа што трета и четврта година си средна си била во Марибор, тоа била стипендија, и кога се запишала на факултета на зимите... Може би не би ја дострифицирали дипломата која е сигурно над 10 така кажа таа, дека не ми е, не сум била македонка, така и рекли. Да. Не си македонка, треба 800 евра. И сега, ако вратиме наназад, а незините тогаш биле во ситуација каде што останале без здравата, не знам што. Ама и да не останат. Да. На таков еден кадар, кој што има потенцијал 9, 10, проверите колку има доктори без работа. Без работа со просек над 8,5-9. Не сакам да зборувам за лични работи, меѓу нив и мојата керка, која што е невработена. Вработена е, ке се вработи која ќе специализира во фирмата на мајка. И зошто? Заради тоа што нема место за неа во другите институции, ама има за оние кои имаат просек 6-ка, 7-ка, кои не се појавуваат ни на работни места и кои што кој ќе им каже некој стручен кој што им ја води специализацијата, зошто не доаѓате, на телефон ќе му кажат, а кој сте вие да ми кажете дали ќе доаѓам или не? Срам. Да. А... Во Македонија тоа е, ќе ти простат се успех. Освен никакво. Успехот, не? Да. Завршувам. Имаме и други примери. Завршувам. Постои ли критична маса во Македонија? Интелектуалци, кои што се тотално аполитични? Или можеш да бидеш по убедување лев десен? Се помалку. Но, има ли критична маса која што ќе каже стоп? Не. И изговорам и за албанци, и не. За македонци. Не. Затоа што се повеќе луѓе и во средни години веќе ја напуштаат Македонија. Значи, не може да го издржат. Ова е неподносливо. Значи, вака, ако јас, кој што од 14 години бев во политика, кој што подеднако, еве, се уште ја слушам политичката дебата, сакам во државата да се променат нештото меѓу другите, затоа е оваа дебата меѓу нас. Меѓутоа, си се бавам со мојата работа и сум задоволна од неја. Меѓутоа, ако велам, ако јас сега сум помлада и имам можност да ја напуштам државата заедно со моите две деца кои завршија факултет за услови во некое мирно селце, кај што ќе можам да завршам работата со деца кои што зборуваат по два јазика и јас вклучително, би ја напуштила. Тоа е одговорот. Сега? Да. Ако ги добијам услови, веројатно нема да добијам, моите деца не, а ја без нив сум ништо. Тоа е вистината. Така размислуваат мали милион луѓе. Мали милион луѓе реализирани, луѓе кои што се во понапредна возраст, луѓе кои што не некој борат со пари. Зашто? Се плашите да се спротиставите кога говорам на критична маса, се плашиме да не, се спротиставиме? Затоа што се е тоа борба на Давид и Голијат. Борба на Давид и Голијат, разбирате? Таа критична маса се топи, се помалку и помалку е. Луѓето стануваат апатични, викаат, па ова е борба на ветерници. Или треба некој да дојде и да ни каже ова мора да се среди, ама знаете кој? Зашто некој да ни каже, ние самите не можеме да се кажеме? Па очигледно не можеме. Затоа што кога ја прашував министерката, велам, добро, зашто се незадоволни? Вика, многу е силен цивилниот сектор во Љубљана. Па да. И тоа ги прави властите да бидат што по добро место. Ама кај на се цивилниот сектор, нека не ми замерат. Тоа се нереализирани политичари или луѓе кои што сакаат да влезат во власта, па ова им е помалата врата. Капичик. Или некој нереализиран да биде, не знам, професор и така натаму. Кој што сакал да биде, да има пари, да има функција, да има. И сега доаѓа ваквото, зема пари од донаторот и се чесни исклучоци. И дел, не можам да зборувам за сите, не сакам да ми замерат, земаш пари од донатор. Луѓе и во тој сектор. Да. Меѓутоа, но кога земаш пари од донатор, ти мора да спроведеш одредена агенда.
Да, меѓутоа, ако пред да ги земеш парите, му викаш вака, видете, вие ке ми ги дадете овие средства, дали јас ке имам слободата да одржам зелена агенда, еве за тоа зборуваме, тоа е му. Он ми вика, не, нема да можете, тоа шпала ви на парите, не ги сакам. А, не. Е, па нема така. Не, нас нема. Благодарам што бевте гостин. Ја ви благодарам на можност да се искаш. Дека малко ги размрдав, малко ги разбуричкавме луѓе во што од полутринава и си говорат меѓу себе се, ама да, бе, така или не е така. Навиваат да, се за или против, да. Некои не пцујат, некои викаат да, така е. Па тоа е, мислам дека повеќе така повеќе не пцујат и некои велат убаво ви направија, кога бевте. Нека се живи и здрави, ги охрабрувам и едните и другите, да. Нека се живи и здрави за да работиме за државата, да живееме. Инаку нема врска веќе, ни ВМРО, ни СДС, што е десно, што е лево. Не е важно тоа. Се е за пари. Така е. Јулистана Марковска, паранешна пратеничка, гостинка во првиот дел од Студио 10, пауза и влегуваме во вториот дел со Маргарита Цаца Николовска, паранешна судика во судот во Страсбург. Бидете со нас.